Добро вечер, Македонио! Од вечерва во Република Македонија започнуваат промени за нов почеток. Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија е единствена политичка сила која што може да ги донесе овие промени. Мене ми падна честа да бидам носител на победничката листа во изборната единица број 3. И таа чест ќе ја оправдам со победа на овие избори. На нашата листа има кандидати кои што можеби политички не биле толку експонирани на јавни функции, но сите тие се луѓе кои што професионално се докажале во својата кариера, луѓе кои што уживаат авторитет и углед и луѓе кои што ќе ги решаваат проблемите на граѓаните на Република Македонија. Сакам да нагласам, сите кандидати во изборната единица број 3, предложени од Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија, се од таа изборна единица. Тоа се кандидати кои што секојдневно живеат и ги чувствуваат проблемите на граѓаните од Штип, од Кочани, од Делчево, од Виница, од Пробиштип. Тоа се луѓе кои што ќе се борат за нивните права во Собранието на Република Македонија. Тие нови лица ќе ги донесат овие нови промени. Покрај новите лица, Социјалдемократскиот сојуз на овие избори нуди програма за враќање на средната класа. И сакам сите граѓани добро да ја проучат и прочитаат нашата програма, да направат разлика. Разликата во нашата програма е суштинска. Почитувани граѓани, во нашата програма центарот е самиот граѓанин, односно секој жител на Република Македонија. Во нашата програма може нема да сретнете мерки со кои што ќе го понижуваме и омаловажуваме граѓанинот и ќе му ветуваме простување на долгови. После 8 години владеење на ВМРО-ДПМНЕ и харање на извршители, инспектори по фирмите и кај граѓаните, сега пред избори им текна да простуваат долгови. Што правеа 8 години? Зошто не им овозможија на граѓаните да заработат и да си ги платат сметките и долговите? Нашата програма не е таква. Во нашата програма парите ќе ги вратиме кај граѓаните. Ќе донесеме закон. Ќе донесеме вистински закон за стечајните работници, да можат овие луѓе да имаат достоинствен живот. Ќе донесеме закон за минимална плата која што ќе важи од 2015, а не од 2018 година, како што ветуваат нашите политички противници. Почитувани граѓани, ние на корисниците на социјална помош нема да им ги простуваме сметките за радиодифузна такса, затоа што со нашата програма ќе бидат ослободени од плаќање на радиодифузната такса. На 27 април, од истокот на Македонија, од изборната единица број 3, ќе се роди ново сонце на слободата, на победата, на промените. Ве повикувам сите, храбро, достоинствено, гордо, да испаднете на гласање со чиста совест и здрав разум, да гласате за промени, да гласате за нов почеток, да гласате за подобра, поперспективна, економски развиена Македонија. Да живее Социјалдемократскиот сојуз, да живее Република Македонија.